ja sam Čito, čo ti dobre dojdovte na mojot kanal. Ова видео ќе биде малку поразлично, нема да зборувам за фикција, туку ќе зборувам за драмите на Мартин Макдона и неговата одлична трилогија драми, а тоа е трилогијата Линейн, која што ја имам тука во раце. Ова се драми кои што ги читав два пати и сигурно понатаму ќе ги препрочитувам, толку ми се допаднаа. Кога ги добив овие драми, искрено, името на Мартин Макдона не ми значеше ништо. Иако во светот на театарот е многу познат драмски писател, меѓутоа мене не ми беше познат, и малку изгуглав, прочепкав за него и сватив дека всушност тој е и режисер на три многу познати филмови кои што се случи да ги имам гледано и многу ми се допаѓаат. Јас не сум некој страшен филмофил, меѓутоа сакам добри филмови и сватив дека е режисер на еден филм, многу култен филм, а тоа е In Bruges на англиски или Во Бриш со Колин Фарел и Брендон Глисон. Seven Psychopaths и Three Billboards Outside Ebbing, Missouri. Тоа е филм кој што пред неколку години беше во најтесна конкуренција за Оскари. Не се ни сетјам, значи толку не ги пратам. Сигурно и доби некои Оскари. Неговите филмови се од прилика црна комедија. Одлични филмови кои што имаат така баш голем број фанови, особено In Bruges. И сега актуелен е Мартин Макдона токму во моментов со неговиот последен четврти филм, значи не снима многу, меѓутоа кога снима, снима добри филмови, а тоа е Banshees of Inisherin, или Самовилите од Inisherin. Inisherin е измислен остров. Го гледа филмот, филмот е одличен, има страшна кинематографија, одличен во секој аспект. Повторно ги собира после 14 години Колин Фарел и Брендон Глисон. Неверојатни се. Филмот многу ми се допадна и баш ме интересира што ќе се случи. Сигурно ќе биде во борба за многу Оскари, кога и да се даваат Оскари, наредниот месец предпоставувам. Мартин Макдона е роден и пораснат во Англија, во Лондон, и мислам дека се уште живее во Лондон. Меѓутоа, со ирско потекло е, како дете многу често одел на западот во Ирска, или во една област наречена Галвеј, и таму во таа област северо-западна Ирска, Република Ирска зборуваме, се наоѓа и тоа село, мало село Линейн, и од таму доаѓа името трилогија Линейн, затоа што действието на сите овие драми се случува, се одбива во тоа село Линейн, и има ликовите се меѓуповрзани, се дури ако не се појавуваат во самата драма, тогаш се спомнуваат ликови од претходната драма, ако зборуваме за втората или третата и така натаму. Македонското издание, значи превод од новија драми, изгледа прекрасно, изгледа многу убаво, е во издание на издавачката куќа Гаврош. Значи сите се во различна убава боја овие драми. Многу фино е решено естетски во секој поглед и преведени се од страна на Горјан Милошевски и Јане Спасиќ. Одлично, одлично се преведени. Сигурно не било лесно се преведува тој северо-западно ирски мало место, некој локален диалект може би. Значи, јас не сум го читал оригиналот, не можам да кажам, меѓутоа се гледа дека е вложен многу труд и внимателно е среден е преведот на ова дело. Пред да кажам нешто повеќе за стилот на Макдона и за тоа зошто мене ми се допадна и како ги доживеав овие драми и зошто ми се допадна, да кажам само по неколку збора за секој од овие драми посебно. Првата е Мис на Линейн, тоа е оваа портокаловата. И тука станува збор за контекстот е домот на две жени, една мајка и ќерка. Ќерката има 40 години, е немажена, живее со незината 70 и нешто годишна мајка. Во еден однос, полно и со анимозитет, со презир, со тензија, и мајката е на некој начин подмолно прави се да ја држи оваа ќерка близу до неа, на некој начин себично, правејќи некои нешта кои што влијаат негативно врз оваа жена, со тоа што ќе направи и се да единствената можност за среќа, да речеме, која што оваа жена има, ќе на некој начин ќе ја осуети, ќе ја опропасти. Меѓутоа, оно што се гледа во сите драми на Макдона е дека постои една двосмисленост и тензија во смисла на тоа дека нема да можете да заземете лесно страна и да донесете заклучок и да ги поделите ликовите на позитивци и негативци. И тоа има историјата на Макдона, што многу нешта може да ги донесете како заклучок, меѓутоа
а нештата всушност може да бидат и малку поинакви. И до самиот крај ве држи со таа напнатост и неизвестност. Во втората драма, Череп во Конемара, еден човек на своите 50 години, дадена му е задача, нели платене, да поради тоа што гробиштата се преполни и треба да се преместуваат коските на некои покојни луѓе, некои мртовци од едно место на друго, и тоа дадена му е таа задача, меѓутоа во таа задача е вклучено да и треба да ги премести коските на неговата жена од едно место на друго, за која што не сме сигурни дали ја убил или возал пијан и умрела таа во сообраќајка, или тој намерно ја убил. Никогаш нема да дознаеме. Меѓутоа, тука е таа тензија, како тој го доживува сето тоа, заедно со други луди откачени ликови, и тоа е централната, нели, во центарот на оваа драма се наоѓа приказната на овој човек, Мик Дауд, и неговата работа заедно со едно момче, од локално момче од селото Майртин, додека прават, нели, го прават тоа ископување и преместување на коските. Третата драма е Осамениот запад, во кој што главни ликови се свештеникот Велш, двајца браќа кои што живеат заедно и за кои што никогаш нема да дознаеме дали едниот од нив на вистина во една препирка со татко му е разнал главата со пушка, со двоцевка. Повторно истото, повторно убиство за кое што не знаеме дали на вистина се случило или не се случило, со намера. Убиството се случило секако. И една девојка, млада девојка Грлин, која што е во средно училиште, меѓутоа оди, продава поитин, тоа е таков жесток пијалок за работи пари. И тука е прикажена таа тензија меѓу тие двајца браќи, како свештеникот помеѓу нив пробува да ги помири на некој начин, да направи барем едно нешто добро, нешто затоа што неговата свештеничка кариера е пропадната, и тој живее во таква средина, во таква заедница која што е толку луда, толку е забегана, што тој се обвинува зошто не ги спречил тие убиства и тие лоши и брутални работи што се случуваат во тоа село. И ќе видите што ќе се случи после со свештеникот и како сето тоа ќе се заврши. Ако сакате црн хумор, ако сакате баш таков британски, островски, тежок хумор, тогаш овие драми сигурно ќе ви се допадат. Меѓутоа, хуморот е присутен, нели, тој црн хумор. Меѓутоа, хуморот има тука одредена улога, затоа што се работи за ликови, се работи за средина, се работи за место во кое што луѓето живеат во една тешка изолација, во кој луѓето се на некој начин и многу често и брутални и насилни едни спрема други, живеат со некоја желба на зафрленост таму некаде, со желба да се побегне некаде, дали да се оди во Англија или Америка, цело време се спомнуваат и Англија и Америка, меѓутоа да се оди во Англија за да се спечели за живот, сепак далеко од своето родно место. Значи ова се тешки ликови и со тешки судбини, меѓутоа хуморот, како што кажав, не е се ова некакви само хумористични драми, затоа што хуморот си игра друга улога. Ако ќе ги читате драмиве, не е можно, или можно е, меѓутоа мене ме подсетија на Бекет. Меѓутоа, ако правиме споредба меѓу Бекет, да речеме, и Макдонак, и Бекет е малку, не е само Бекет по-песимистичен, или нели е брутално во својата суштина ја опишува човечката состојба на отуѓеност, на фрленост, на абсурд. И тоа и Бекет дефинитивно има хумор, таму хуморот е суптилен, и Бекет јас го многу го сакам поради тоа. Меѓутоа, кај Макдона е малку по-различно. Кај Макдона е малку по-брутален, е малку по-насилен и не е толку, би рекол, да не знам дали да го употребам зборот песимистичен, меѓутоа сепак исто така зборува за фрленоста, за заглавеноста на овие луѓе, и за, па да речеме, и за бесмисленоста на нивната екзистенција таму во тоа зафрлено село, надевајќи се за некаков подобар живот можеби, или борејќи се некои чисто само екзистираат од ден за ден. Меѓутоа има разлика сепак меѓу нив, можеби е по онака баш на прва рака е по-забавно. Драмите на Макдона, овие драми се може малку по-забавни. Меѓутоа, кај Макдона, ако ги погледнеме неговите ликови, дури и да речеме односот меѓу мајката и ќерката,
кој што нема ништо убаво, нема ништо пријатно во нивниот однос и како животот да ги направил раздразливи и груби и брутални дури едни спрема друга, или овој свештеник кој што паѓа во очајание и дури пие, онака дури има траги комични моменти во кој што, затоа што не може да им помогне на овие двајца браќа и не може да им помогне на тие луѓе во таа заедница, затоа што сите се груби едни спрема други, сите се насилни, едноставно уживаат, дури не покажуваат никакво сочувство, никакво, дури кога некој ќе умре или едни спрема други, дури овие двајца браќа, сепак под тоа насилство, под таа, да речеме, бруталност, може се крие прикривање, компензација за нивната слабост или чувството на загубеност, на нивната беспомошност, и тоа го гледаме кај сите овие ликови. Интересно, ако го споредиме неговиот последен филм Banshees of Inisherin, се случува во многу, многу сличен контекст. Иако малку е по-различно, филмот е малку по-различен, се случува во многу сличен контекст на драмите од оваа трилогија. И тука во овие драми, и таму го имаме полицајецот кој што е малку одлепен и луд, или го имаме таму момчето во филмот кој што е, иако таму и главниот лик кој што го игра Колин Фарел, се смета за малку побавен, не знам кој збор би го употребил, ние малку е побавен, потап, и нели тој човек Брендон Глисон ќе одлучи да не се дружи со него повеќе затоа што сака да направи нешто со животот, и тука е целата таа тема на пријателството, или дали треба да се жртвува едното на поцена на другото, дали тој неговата креативност или неговата слобода да твори се пореметени од секојдневието или празните муавети кои што ги води со неговиот најдобар пријател, па ќе му рече дека е глупав и дека веќе не сака да се дружи со него. Тоа беше едно од најубавите нешта за мене во филмот, беше тоа таа дилема која што Макдона ја поставува пред нас. Исти такви ликови има и тука. Да не речем глупави, или бавните спори, тапи, млади луѓе кои што одат од еден до друг и бавно ги разбираат работите, и тоа има и многу комичен елемент во сето тоа, и тоа има паралели помеѓу овие драми и помеѓу последниот филм на Макдона. Дефинитивно, дури и разбрав дека една од драмите која што никогаш не ја објавил, всушност потоа најверојатно го преработил тоа сценарије, го претворил во филмиот, таму е Banshees of Inisherin. Мајсторијата, зошто ми се допадна овие драми? Мајсторијата на Макдона е да, иако некогаш неговите ликови ситуациите може да изгледаат неверојатни, во смисла незаверување, и просто ќе си речете, па не е можно да постојат вакви ликови, како да намерно преувеличува некои елементи за да направи одредена атмосфера или одредена поента. Меѓутоа, и покрај тоа неговата мајсторија е да, и покрај сета безчувствителност или грубост или бруталност, го употребувам зборот бруталност често, меѓутоа може би не е вистинскиот збор, меѓутоа таа грубост, таа немање емпатија, немање сочувство, а доловува една цела атмосфера, целиот свет на овие луѓе кои што живеат таму, го доловува преку, без да ни објаснува, без ништо. Во оваа трилогија има голем минимализам, значи диалозите се многу едноставни, има многу вулгарности и баш од секојдневен таков говор. Меѓутоа, под сето тоа, едноставно Макдона успева да прикаже таа човечка состојба, прекажана преку животите на овие луѓе, без да донесува заклучоци, без да донесува некакви судови. Оставено ни е тоа нам со одреден, не знам дали го користиме тој збор, амбигвитет или некаква двосмисленост, каде што не се разрешени работите, оставено ни е нам да видиме како ќе се чувствуваме во однос на овие ликови, каков суд ќе донесеме за нив, или нема да донесеме никаков суд. Кога ги прочитав овие драми, всушност оваа трилогија, добив поубава слика за светот на Мартин Макдона, всушност и од каде доаѓаат и неговите филмови, мотивите за неговите филмови, за тоа каков писател и режисер. Мислам дека е еден од најдобрите, мислам дека е гениален писател во едноставноста, со едноставноста, со минимализмот успева многу да каже и да прикаже. Што да кажам, освен да ви ги препорачам неговите филмови, и
да ви ги препорачам овие три книги, оваа трилогија, и пишете ми во коментар, стиснете лайк и subscribe на мојот канал, може да ме најдете на Facebook, и пишете ми кој ви е омилен од неговите филмови, ако сте ги гледале сите, или ако сте ги читале овие драми, пишете ми ваш впечаток за драмите. Ве поздравувам и се гледаме со наредното видео. Чао!